Македонската виолинистка Пламенка Трајковска со своето гудачко трио синоќа во Националната установа Центар за култура Кочо Рацин во Кичево одржа целовечерен концерт. Концертот со наслов Пицикато претставува атрактивна мултимедијална музичка креација на Пламенка Трајковска гудачко трио. Тие пред Кичевчани изведоа класични композиции во кросовер стил, пропратени со видеопроекција, сценски движења и кореографија. На програмата беа класични дела од Јохан Себастијан Бах, Лудвиг ван Бетовен, Петар Илич Чајковски и други композитори од класичниот период. На концертот исто така беа изведени македонски фолклорни теми во обработка за гудачко трио и електронска музика. Дел од концертот се состоеше од изведба на композиции од албумот Апасионато на Пламенка Трајковска, кој е светски пласиран на Амазон и iTunes. Значи, нашата идеја е дека класичната музика со целата незина вредност, сватена во еден помодерен дух, дека може да претставува една атракција и да биде навистина широко прифатена и достапна до најшироката публика. И токму таков е нашиот вечерашен концерт, на кој што ќе изведеме голем број на дела од класични автори. Пламенка Трајковска продолжува со својата мисија на доближување на класичната музика до најшироката публика. Од почетокот на годината таа реализираше повеќе концерти за деца и пред десетина дена со свој концерт го означи отварањето на реновираниот Дом на култура во Македонска Каменица. До крајот на летото таа ќе се претстави во повеќе градови низ Македонија. Концертот е дел од Националната програма за култура за 2017 година и е поддржан од Министерството за култура и од Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево.